По повод 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби, Дневниот центар за деца со посебни потреби од Кичево организираше отворен ден. Центарот го посетија претставници од повеќе институции од градот со цел да докажат дека треба да се обрне внимание на оваа категорија на лица не само на овој ден, туку во текот на целата година. Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби е посебно акцентиран на потребите и проблемите кои ги имаат и со кои се соочуваат лицата со посебни потреби. Но, како што велат многу здруженија, невладини организации, сојузи за лица со хендикеп, не е доволно само еден ден да им се посвети внимание на овие лица и на нивните права за еднаквост со другите. Тоа треба да биде секој ден и да претставува дел од човечкото општество. Овие лица најмногу бараат еднаквост, самостојно живеење и функционирање во општеството. Ова денешното што е организирано, изработка на разни сувенири во соработка со Црвениот крст и децата од Дневниот центар. Соработка сме имале со Младинскиот локален совет. Секоја година не посетиле Унија на жени при ВМРО, Унија на жени на ДУИ и разни организации, разни бизнис сектори од градот. Ние се одлучивме, значи, како младински совет, како орган на општината, општина Кичево, да дојдеме тука во посета на дневниот центар на децата со посебни потреби и да им излеземе во пресрет, подобро речено, значи, преку работните материјали, се одлучивме да им донесеме во одредени, да кажеме, количини на тие работни материјали, се со цел за, нели, децата кои што се тука во овој центар, да се израдуваат, а исто така, нели, да бидат на некој начин, значи, со посветено внимание. Терминот посебни потреби може да означува многу разни состојби, од мали потешкотии во учењето, изразени интелектуални потешкотии, психијатриски нарушувања, хронични болести и така натаму. Лицата со посебни потреби претставуваат една вулнерабилна група која се наоѓа сѐ уште на маргините на општеството. Тие се соочени честопати со проблемот на изолација во средината во која живеат. Покрај неповолните општествено-економски односи на лицата со посебни потреби им е неопходна потребата од општествена заштита во сите сфери на општествениот живот, здравството, образованието, работните односи и други дејности. Според податоците на Светската здравствена организација, повеќе од една милијарда луѓе во светот живеат со некој вид на хендикеп. Ова одговара на околу 15% од светската популација. Стапката на инвалидност постојано се зголемува поради стареењето на населението и глобалниот пораст на хронични здравствени состојби. Во Република Македонија се проценува дека 10% или околу 200.000 жители се лица со инвалидитет.